Јас уште еднаш сакам да потенцирам, односно уште еднаш да го честитам почетокот на новата учебна година на сите основци, на сите ученици и на сите родители, на сите наставници. И да кажам дека зад нас денеска заклучуваме, завршуваме една успешна онлайн наставна година, за што зборуваат резултатите истакнати во извештаите на сите основни училишта. Значи, иако беше онлайн настава, имавме успешно реализирање на програмата, постигнати цели и постигнати резултати кај учениците. Во однос на дискусијата, во однос на инфраструктурните проекти, како што реков за средните училишта, така сакам да ги пофалам и основните училишта, во кои што се реализира безброј инфраструктурни проекти. Од реконструкција на кровови, фасади, прозорци, врати, тоалети, нагледни средства, подови и се она што е потребно за нормално одвивање и современо одвивање на наставата. Основното училиште Христијан Карпош од Куманово работи успешно. Затоа сведочи последниот проект кој што го реализираа во согласност, односно во соработка со Министерството, влегува во проектот на реновирање и реконструкција на 145 спортски сали. Добиен е проект со кој што ќе се изврши целосна реконструкција на Централното училиште во населбата Перочич. Инвестиција која што досега се нема случено откако е изградено училиштето.